Добро вечер и ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Ова се насловите. Австриско вето за Бугарија и Романија. Од 1 јануари Хрватска влегува во Шенген зоната. Опозицијата го блокира европскиот пат Великобачевски. Let's make joint efforts not to allow third parties to benefit. Мицкоски бара нови лица во битката со криминалот. Затоа се потребни предвремени парламентарни избори, нови луѓе да ги водат тие институции. Радев го цитираше Гоце Делчев пред грчката председателка. Бара да постави спомен плоча во Баница. Аз не виждам проблем Грција наистина да предостави возможност за такав паметник. Ке се намалат гужвите во Скопје. Превозниците делумно се повлекуваат. Утре блокади само на Илинденска. Во размена на затвореници, русите ја ослободија кошаркарката Грајнер, а сад трговецот со оружје Бут. Европската унија мора сериозно да размисли за обструкциите на ВМРО, ДПМН и на Левица и обидите по секоја цена да го загрозат европскиот пат, порача премиерот Ковачевски од Виена на самитот на лидери, организиран од групата на социјалисти и демократи во Европскиот парламент. Во Скопје на настан посветен на Свети Климент Охридски, опозицијскиот лидер Христијан Мицкоски жестоко ја критикуваше власта и порача дека избори се решение за излез од катастрофалната состојба во земјата. Сања Трајковска-Ставров. Европската унија да не дозволи нови блокади и интеграцијата на Македонија да се базира на исполнитите критериуми, ама и ЕУ сериозно да размисли за обструкциите на опозицијските ВМРО, ДПМН и Левица, поради обидите по секоја цена да го загрозат европскиот пат. Ова од Виена го порача премиерот Димитар Ковачевски, кој како председател на СДСМ се обрати на лидерскиот самит, организиран од групата на социјалисти и демократи во Европскиот парламент. Is that they are the agents of chaos. The only thing that they are creating is a chaos in the country. And even bigger danger is that they have taken ВМРО ДПМН as a hostage. The blockades of the parliament and of the democratic processes for progress towards the European Union are a blockade of European values. Let's make joint efforts not to allow third parties to benefit, to jeopardize European values and to jeopardize European credibility. The European Union must be clear and loud to all the parties that hinder or block the country's European path. Во исто време, ама од Скопје, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, обраќајќи се на партискиот настан посветен на Свети Климент Охридски, повторно побара предвремени избори и порача од и сегашната власт со криминал и корупција го бутка народот во сиромаштија и бездна, како и дека владините функционери, како што рече, се асови на бугарската политика и не ги бранат македонските интереси. Веројатно тие се најдобрите асови на бугарската политика. Но лошо е што не се патрони на македонските интереси. Кога зборувам дека борбата со криминалот и корупцијата и секоја битка во таа борба која што ќе ја победиме е подеднакво силна како жртвата на леденците и јаснонците. Да заклучам, не може никој денеска со исти тоние луѓе кои што се причина за тој криминал и корупција да се бори против криминалот и корупцијата. Затоа се потребни предвремени парламентарни избори, нови луѓе да ги водат тие институции. Во меѓувреме, актуелна политичка тема остануваат уставните измени со кои треба да се вметнат бугарите, што е услов за Македонија да ги почне преговорите со ЕУ. За сега се уште власта тврди дека ќе има двотретинско мнозинство за ова да се изгласи и дека е близо до тоа, а опозицијата пак е децидна дека тоа е невозможна мисија, без да има реципроцитет за македонците во Бугарија. БД председателот на Алијанса за албанците Армен Тарабари очекува, како што изјави, да се раздвижи борбата против корупцијата на високо ниво кај власта со најавената помош од Соединетите Американски држави.
Пристигнувањето во Скопје на тимот на САД за санкции, за да се поведе истрага на корумпираните политичари, според Тарабари е дочекана со голема надеж од сите граѓани во земјава. Ова е задача на самата држава, меѓутоа сите закони што ги носиме стојат на хартија, практично не се спроведуваат. Се надевам дека оваа американска екипа ќе ги катализира процесите на антикорупција и функционирање на правната држава. Има повеќе процеси за кои што сите ние знаеме, но не говориме. Се надевам дека тие ќе излезат на површина и македонското судство ќе земе одредени чекори да се ефектуираат одредени предмети. Рече Тарабари на новинарско прашање по пресконференцијата во пресрет на Меѓународниот ден за борбата против корупцијата 9 декември. Македонија денеска го празнува Свети Климент Охридски, патронот на МПЦ и основоположникот на Охридската книжевна школа. Во соборниот храм во Скопје утринава се одржа Света архиерејска литургија. Деталите ги има Михајло Видимлиски. Со Света архиерејска литургија во соборниот храм во Скопје, денеска се одбележа 8 декември, денот на големиот светител Свети Климент Охридски, патронот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со литургијата чиноначалствуваше архиепископот Охридски и македонски господин Стефан во сослужение со 6 архиереи и многубројни свештенослужители. Сега и секогаш и во вечни векови. На литургијата проповедаше епископот Хераиклејски господин Климент, кој ги подсети верниците на Божикниот пост и се осврна на животот, образованието и делото на Свети Климент Охридски. Во делот обраќањето тој посочи и на историските расправи околу наследството на светецот. Обидите да се присвои Свети Климент се понеразумни од обидот да се присвои сонцето. Божиот дом е местото каде што исчезнуваат растреперените колебања на академската несигурност за тоа кое и чие Свети Климент. Обидите за согледување или разбирање на светителот преку историско-теоретското проучување се еднострани и лишени од есхатолошката стварност. Честитки по повод празникот, упате и целиот државен врв. Председателот Стево Пендаровски во честитката до граѓаните наведе дека празнувањето на денот посветен на големиот просветител има многу повеќе од духовно и религиозно значење. Делото на Свети Климент Охридски ги надминува сите етнички и географски рамки, за земајки неизбришливо место во меморијата на човечката цивилизација и со гордост го споделуваме со нашите соседи и со целиот европски континент. И лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. По повод празникот рече дека со право го славиме Свети Климент Охридски, бидејќи неговото наследство е значаен белег за Македонија. Нашата култура, јазик, идентитет се посебно обележа со кои што треба да се гордееме и да ги чуваме. Мисијата на Свети Климент Охридски треба да е поука за сите генерации, дека чувањето на културната, езичната и националната посебност, како должност и аманет. А инаку владина делегација, составена од заменик министерот за правда Агим Нухиу и заменик министерот за финансии Филип Николовски, положи свеже цвеќе на споменикот на овој голем духовник и просветител пред Националната универзитетска библиотека во Скопје, што го носи неговото име. На истиот споменик и вчера, представници на македонската и бугарската влада, шефовите на дипломатиите Бујар Османи и Николај Милков положија цвеќе. Заедничкото чествување доаѓа откако историската комисија ги усогласи ставовите за 5 историски личности, меѓу кои и за Свети Климент Охридски. По повод празникот во собранието беше доделена наградата Свети Климент Охридски. Во областта на воспитанието и образованието годинава наградата му е доделена на универзитетскиот професор доктор Африм Османи. Наградата за остварување во областта на културата и уметноста ја добија писателот академик Влада Урошевиќ и ликовниот уметник Исмет Рамичевиќ, а наградата за остварување во областта на здравството ја доби кардиохирургот професор доктор Сашко Јовев. Секој од нас, како граѓанин на Република Северна Македонија, ни својата дејност покажувал и докажувал дека пред себе ги има целите што не обединуваат, ставајќи ги на втор план разликите што можат да не делат. На добитниците на оваа награда
Звезда водилка им беше искрен пристап кон својата дејност. Таа е плод на истрајноста и вербата во она што работат. Двојазичноста ги затекна производителите и трговците. Казни од 500 до 10.000 евра. Од утре деблокада на крстосниците кај Мавровка и кај Црвениот крст. Автобусите остануваат на Илинденска. Деталите во живо ни ги пренесува Игор Степановски. Игор, известно е дека барем малку скопјани ќе е здибнат од овој сообраќаен хаос кој што владе веќе неколку дена. Кажи ми, каква е ситуацијата во моментов и дали има некои изгледи за комплетно да завршат овие протести и блокадите низ скопските улици? Добро вечер, Борчо, центарот на Скопје, каде поточно се наоѓаме на раскрсницата кај Црвениот крст, која моментално е блокирана, а само дел од лентите се пуштени за сообраќај за приклучок на останатите улици. Тоа што, зошто сме вечерова тука, затоа што ова е последна вечер како овие раскрсници, како кај Црвениот крст тука, така и кај Трговскиот центар Мавровка, како ќе бидат блокирани со од страна на приватните превозници на автобусите во главниот град. Ваквата одлука доцна попладне во ја донесе координативниот, ја донесува самите приватни превозници на координативен состанок, а соопште Кемал Муракеќ од Слобода превоз. Сепак, овие автобуси кои што се тука кај Црвениот крст, исто така и тие кои што се наоѓаат на самата раскрсница кај Трговскиот центар Мавровка, од утре ќе бидат префрлени пред град Скопје, односно на булеварот Илинденска. Но информација за граѓаните да дадам за оние кои утре од рани утрински часа ќе се движат кон своите работни обврски е дека сепак деблокадата на раскрсниците тука кај Црвен крст и кај Мавровка ќе почне од 10 часот. Ова информација е за граѓаните кои утре ќе сепак ќе треба да ги обават своите дневни обврски од раните утрински часови, да знаат дека сепак и тука кај Црвениот крст и кај Мавровка ќе биде блокирано се до 10 часот. Сепак од страна на приватните превозници е ставот дека не отстапуваат од нивните барања и се додека не почне град Скопје да ги исплаќа нивните долговите кон нив од 1,5 милион евра, блокадите нема да прекинат. Туку само ќе бидат префрлени кај Илинденска. Што е велат другото Слобода превоз? Бесот се повеќе се фокусира кон главниот виновник за состојбава, значи управата на град Скопје. Не можам да кажам ништо пред време, треба да се состане координативното тело на превозниците, но со оглед на тоа дека се повеќе се стеснува кругот, се повеќе аргументите излегуваат на виделина и се надевам дека фокусот ќе биде тука пред управата на град Скопје. Колку автобуси има на улицата? Околу 200. Игор, еве, слушнавме дека од утре ќе има делумна деблокада на сообраќајот во Скопје, но што е клучно за да се надмине овој проблем? Борчо, е клучно што го бараат од страна на приватните превозници да почне да им се исплаќа барем дел од долгот од 1,5 милион евра за како што велат од Слобода превоз да ги деблокираат улиците и да почнат да се вратат во сообраќај. Но сега се настанува и тој проблем дали воопшто овие автобуси ќе бидат вратени во сообраќај со оглед на тоа што вчера град Скопје го објави јавниот повик за две линии на кои може да се пријават приватните превозници, но само на две линии. Од Слобода превоз се децидни дека нема да се пријават на угласот на град Скопје за да бидат приватни превозници на линиите 20 и 22. Од друга страна, од град Скопје пак не чувствуваат одговорност за моменталните блокади кои што се во главниот град, а од страна на приватните превозници се испраќаат смирувачки тонови кон граѓаните и бараат од нив разбирање. Инако во текот на блокадите беа поставени и полициски ленти и полициска заштитна ограда. Ова дел од приватните превозници го фатија како закана и притисок кон нив за побрзо одстранување од самите раскрсници, а официјално од Слобода превоз изразија задоволство
задоволство на сината униформа, односно на полицијата, за целото време обезбедување на самите крстосници и регулирање на сообраќајот, кој овие денови беше во хаос. Хаосот со сообраќајниот хаос денеска не беше во толка фобен униричец и го немаше со оглед на тоа што е празник, меѓутоа од утре изутрина повторно ќе кажам дека во раните утрински часови Скопјани ќе бидат сведоци на сообраќаен хаос со оглед на тоа што деблокадата ќе повтора на самите автобуси и префрлувањето од тука кај Црвениот крст од трговскиот центар Мавровка кон булеварот Илинден ќе почне од 10 часот. Борчо, за сега се тие информации од терен. Игор Степановски, за блокадите ни Скопје и протестот на приватните превозници, ти благодарам. Остануваме уште кратко на истата тема. Партиите и денеска меѓусебно се прозива околу блокадите во Скопје. Од ВМРО ДПМН е побараа владата да и ги одземе ингеренциите на Арсовска во јавниот превоз, а од СДСМ пак повикаа блокадите веднаш да прекинат и одговорноста е вперија во раководството на ВМРО ДПМН. Во Белиот дворец, наместо да играат игри, наместо да прават конструкции и да се обидуваат да ја избегнат одговорноста, нека седнат и нека го решат проблемот кој што сами го создадоа. Граѓаните Скопјани не се должни да ја плаќаат цената на тие кои што се караат за провизии и за тендери. Скопје не смее да трпи поради неодговорноста и неспособноста на Христијан Мицкоски и ВМРО ДПМН. Владата мора да ја напушти монструозната креација, коалицијата на Ковачевски и Јарсовска за бугарските бизнис и политички интереси. Бараме владата да ги одземе ингеренциите на Данела Арсовска за јавниот превоз, но и да го реши проблемот со исплатата на долгот од 1,5 милион евра, да ги обештети приватните превозници кои што протестираат и тие да се вратат на дејноста. Со новиот закон за заштита на потрошувачи, трговците и производителите во земјава добиваат нова обврска за двојазични текстови на амбалажите. Дел од нив реагира дека тоа ќе представува дополнителен трошок. Катерина Капковска со деталите. Производителите и трговците затекнати од новиот закон за заштита на потрошувачи. Најмногу реакции предизвика членот 37, кој ги обврзува сите производители во земјава, своите продукти, освен на македонски, да ги бележат и на албански јазик. Документите кои треба да се коригираат се декларациите, сертификатите, гарантните листови, упатствата за склопување и користење на производот, како и листата на овластени сервиси. Дел од производителите се жалат дека не биле информирани за новата обврска, а промената на амбалажата ќе им донесе дополнителни трошоци. Најпогодени би биле малите производства, кои што најверојатно мора да инвестираат во купување на дополнителна опрема, запечатање на поголеми декларации или евентуално и промена на самиот начин на пакување на производот. Па затоа сметам дека тоа би било голем терет и трошок за самите мали производства. Самата информираност за стапување на сила на новиот закон е мала, додека пак казните за непостапување според законот се големи, па затоа апелирам и за поголема информираност на самите производители за овој закон, за да можат да почнат и да постапуваат според него. Од пазарен инспекторат смируваат, казни се уште не се пишуваат, за сега само ги информираат трговците за новите обврски. Објаснуваат дека производите кои се веќе на рафтовите нема да се враќаат назад за да им се залепат нови етикети. Тие треба да имаат период на усогласување затоа што овие затекнати производи не можат да се отворат и повторно да се печатат. Невозможно е тоа да се спроведува во моментов, особено кај прехранбените производи. Треба и производителите и увозниците да се усогласат. Ке се консултираме со Министерството за економија за да видиме кога ќе биде можно ова да биде усогласено. Ова е обемна работа што треба да се заврши кај сите, велат од Државниот пазарен инспекторат. Инаку законот јасно ги утврдува и датумите кога ќе може да има сезонско намалување на производите. Акција во салони за мебел маркети ќе може да трае најмногу 30 дена, а промоција пак само 8 дена. Распродажба дозволена е само доколку трговецот престанува да работи или пак го сели салонот. Казните за непочитување на законот се движат од 500 до 10.000 евра, но и забрана за вршење на дејност. Коридорот 8 влегува во Европскиот коридор за Западен Балкан, Источен Медитеран, како дел од мрежата на главните трансевропски коридори.
Одлуката на Европската комисија овој предлог да го стави на дневен ред пред Европскиот парламент и Советот на министрите е резултат на иницијативите на земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ги Македонија, Бугарија, Албанија и Италија. Со оваа одлука, Европскиот транспортен коридор 8, како дел од коридорот Западен Балкан, Источен Медитеран, ќе даде дополнителна додадена вредност и можност за посилен економски раст на регионот на Западен Балкан и на Европската Унија, соопшти Министерството за транспорт. Тоа беше се во централните вести. Останете на Канал 5, само интервју во продолжение. Пријатна вечер.